Денеска нешто по 14 часот на патот од Кочани кон Зрновци во местноста Монополски бавчи се случи сообраќајна несреќа во која потешко се повредени две лица. До судирот помеѓу моторцикл и трактор, двете лица кои се возеле на моторот удриле во тракторот во движење и излетале во помал канал за наводнување. Повредени се возачот на моторот и совозачот, за кој очевидци велат дека е девојка. До несреќата дошло кога момчето што го управувало мотоциклот имало намера да го претекне тракторот. Меѓутоа, во истиот момент трактористот свртал со намера да се исклучи од патната лента. Поради неочекуваната ситуација и неприлагодената брзина, момчето изгубило контрола над моторот и директно удрило во тракторот. Од брзината и силината на ударот и момчето и девојката излетале во наводнителниот канал покрај патот, при што се здобиле со потешки телесни повреди. На местото на несреќата веднаш пристапила увидна екипа од полициската станица во Кочани и екипа на итната медицинска помош од здравствениот дом. Истрагата треба да даде одговор на прашањата како дошло до сообраќајката и кои се причините. Инаку, ова е втора тешка сообраќајка за пет дена на овој патен правец. До затварањето на денешната информативна емисија не ги добивме податоците за учесниците во оваа сообраќајна несреќа.